Ова е дневникот на Телевизија Плюс. Останете со нас, започнуваме по кратките најави. Проекти на Куманово план. Дилема околу лежечките полицајци. Победа на кошаркарскиот клуб Куманово. Јавното предпријатие Куманово план преку изработка на проекти и друга документација во наредниот период ќе биде вклучено во санација на повеќе значени објекти за нашиот град. Реконструкцијата на дел од заначискиот дом Соколана, поранешен хотел Србија, се само дел од објектите кои што ќе бидат обновени. Изработка на проекти за санација на делот за најчискиот дом, комплексот Стар Мерак, Соколана, атлетска стаза кај спортската сала, поранишниот хотел Солун, се само делот активностите на јавното предпријатие Куманово план кои што ќе бидат реализирани во наредниот период, информира директорот Горан Митевски. И со програмата е предвидено изработка на основен проект за реконструкција, односно санација на просторот кој што порано го користеше архив на Куманово и сега там тој простор ќе биде преработен, прилагоден, ќе аплицираме за одредени средства и ние како општина ќе имаме средства предвидено за изработка на документација и реконструкција на самиот објект и тоа во целост ќе биде изработено во Куманово план и веќе е во завршна фаза, да ви кажам. Целокупната документација веќе доставена на согледување, односно на давање на мислење од Центарот за културно наследство, кој што мора да се произнеса, тоа е објект од со културно значење за Куманово. Понатаму, имаме една иницијатива која што сега ја спомнавме заедно Општина Куманово, Државниот, Агенцијата за катастар и премер и Министерство за финансии се договорија околу гасификација на комплексот Стар Мерак, односно со гасифицирање и заштитување треба да се направи некои интервенции во пожарениот дел кој што беше во Министерство за финансии, во имотноправни, па катастар сака да регулира грејење. Општината веќе има до некаде некои обезбедено енергетски ефикасни нели интервенции, меѓутоа сега се договорија заеднички да се настапи со таква енергетски ефикасност да се даде на објектот, односно да со гасификација да се реши грејењето, а со тоа и да се направи проекат околу санација и реконструкција на фасадата, затоа што ќе има одредени интервенции околу објектот и на објектот и да можеме тој објект да малку го освежиме, ревитализираме и да добие некој друг лик, што е значено за Куманово. Што се однесува до реконструкцијата и санацијата на Соколана, Митевски посочува дека веројатно помош ќе побараат од чешката амбасада во Македонија, бидејќи веќе им била понудена помош од нивна страна за обнова на овој објект. Соколана исто така е предмет каде што како Европски град на спорт, ние добивме одредени можности да аплицираме за санација на објекти, ама без проект не можеме ништо да направиме. Ние имавме одредени некои проекти во изминат период изготвувано, меѓутоа не се во целост. Сега наша задача е, како Куманово план, да ги споиме, да ги средиме, да изработиме, ако е потребно, нов, да побараме помош и ни е понудена помош од чешката амбасада, затоа што исти таков објекат има во Чешка, баш во родното место на амбасадорот, има исти таков објект кој што функционира и е реконструиран. И мислам дека ќе имаме одредена помош од нивна страна за да може да се направи некоја компарација, да се спореди, да се направи реконструкција, па да добиеме одредени средства. Активности околу спортските објекти сме вклучени, тука помагаме на Обштината, затоа што Обштината има веќе започнато и нарачено проект за реконструкција на спортска сала, каде што ние ќе бидеме вклучени во довршување изработка
и повеќе атлетската стаза која што треба да се доработи, припреми, за да се спремиме за некои активности што ќе се случуваат во текот на оваа година и во текот на наредната година. Активностите што се однесуваат до амбиенталната архитектура во целост ќе бидат поддржани од јавното предпријатие Куманово план, бидејќи тоа е во интерес на градот, на општината, на граѓаните и на архитектите кои што сакаат да бидат вклучени во реализација на проектот кој што е одобрен од страна на Европската делегација, односно од прекуграничната соработка Македонија-Бугарија, потенцира директорот Митевски. Станува збор за реконструкција на објектот на поранешниот хотел Солун, подоцна хотел Србија и потоа стамбен објект на улицата Иво Лола Рибар. Надлежните од Кумановското јавно предпријатие Водовод денеска информираа дека вечерва дел од корисниците од високата зона од градот ќе немаат вода поради реализација на проектот за употреба и одржување на дел од водоснабдителниот систем на град Куманово. Во соопштението на Водовод се наведува дека ноќва без вода во период од 23 до 4 часот без вода ќе бидат жителите на населбата Железничка станица, Черкезе, од районот на Пчински пат, улиците Косовски бригади, Байрам Шабани и улиците во тој дел од Куманово. Во рамки на проектот за употреба и одржување на делот водоснабдителниот систем на град Куманово, во филтер станицата ќе бидат заменети старите и нови мерачи на секој доводен и одводен вод на 16 локации и ќе бидат поставени нови електронски мерачи на притисок и протокомери, со што Водовод ќе има увид во потрошената и фактурираната вода. Проектот се спроведува преку Министерството за транспорт и врски, а изведувач е фирмата ЦМЦ од Скопје. Да се реконструираат дел од поставените средства за успорување на брзината на возилата во сообраќајот, побара советничката Александра Тасиќ на последната седница на Советот на Општина Куманово. Градоначалникот Максим Димитриевски со одговор дека безбедноста на граѓаните, а не на возилата е во прв план. Безбедноста е во прв план, па затоа сме принудени да поставуваме средства за успорување на брзината на возилата во сообраќајот, популарно наречени лежечки полицајци, а возачите доколку ги почитуваат правилата нема да си ги оштетат возилата, истакна на последната седница на Советот на Општина Куманово градоначалникот Максим Димитриевски, одговарајќи на советничко прашање. Имено советничката Александра Тасиќ имаше забелешки дека дел од нив не биле добро поставени, па возачите се жалат дека ги уништуваат автомобилите. Таа го праша Димитриевски дали се размислува за реконструкција на истите. Дофме до заклучок на некои од предходните седници и позицијата и опозицијата дека оние кои се поставени кај училиштето Браќа Миладиновци и кај гимназијата се прифатливи за граѓаните, меѓутоа оние кои што се поставени на други места не се на некој начин да се изразам стандардизирани, односно влијат лошо на автомобилите и на возачите. Знам дека се за заштита на граѓаните, меѓутоа не барам истите да бидат дислоцирани, односно тргнати, туку да се реконструираат по некој приближен стандард на споменатите лежечки што ги имаме тука во градот и што се прифатливи. Градоначалникот одговори дека до пред една година во Куманово речиси и немало ниту еден лежечки полицаец или средство за успорување во сообраќајот. На оваа идеја дошле по барање на граѓане од населбата Карпош и улицата Никола Тесла. Додека беше градењето на улицата, излегоа на улица група на граѓани кои што се закануваа дека ќе го стопираат реконструирањето на улица додека доколку тука во моментот на изведба не се изгради лежечки полицаец, бидејќи сметаа дека нивните деца ќе бидат загрозени, и тоа со право беа изведени одредени вакви средства буквално на диво. Сличен е случајот и со улица на улица Никола Тесла, може би имаме и други локации. Тогаш беа изведени стар тип на средства за успорување, од тие малите.
Димитриевски објасни дека за новиот вид на лежечки полицајци кои што се поставени во централното градско подрачје, моделот го добиле од Општина Софија. Потенцираше дека приоритет е да се продолжи со изградбата на ваквите платформи кај образовните установи, а кога ќе заврши процесот, ќе се размислува за евентуална реконструкција на постоечките. Имате неколку типа на средства за успорување по однос на брзината на движење за која што ве приморува да го успорите возилото. Сите тие лежечки полицајци се изградени согласно стандард. Значи имате лежечки полицајци кои што ве принудуваат да ја намалите брзината на движењето на 10 км на час, некогаш на 5 км на час, во одредени ситуации на 20 км на час. Се зависно каде е поставен и на која локација е поставен. Доколку на одредено место, како што е случајот со населба Гоце Делчев, нема одбележено одбележено пешачки премени, тогаш се поставуваат средства за успорување кои ќе ве принудат драстично да ја намалите брзината на движењето. Советувајте ги тие возачи кои што ги поминуваат овие лежечки полицајци, не обидете се сами, поминете со 10 или 15 км на час и нема да дојде до никакво оштетување на возилото. Но воспротивно, ако сте залетани со брзина од 60 или 80, па прикочите инерцијата ве носи, не можете да ја спуштите брзината од предвиденото, секогаш сигурно дека ќе го оштетите возилото, но многу е подобро да го оштетите вие возилото, отколку да истрша дете од спротивниот паркинг на локацијата кај Кошеви, преку улицата да застане на друга страна и да дојде до несакана ситуација. Градоначалникот дополни дека е штета што не е дозволено ваквите средства за успорување да се поставуваат и на булеварите. Два пожари се активни на подрачјето во поширокиот Комановски регион, во село Живење и над Никоштак. Информираат надлежните од Територијалната противпожарна единица од Куманово и од Кумановската подружница на Македонски шуми. Во Живење на границата со Свети Николско гори ниско стеблеста шума, но поради ветерот постои опасност да се прошири и да зафати висока дабова шума. Пожарот во Кумановското село Живење почнал вчера и на терен биле екипи од предпријатието и две екипи на Кумановската противпожарна единица. Командирот на ТППЕ Куманово, Дејан Илиевски, информираше дека вчера две екипи интервенирале на пожарот, а утрово е испратена нова екипа на пожарникарите. И утрово е активен пожарот, го гасеа наши екипи и противпожарната единица и денеска ќе побараме помош од пожарникарите, изјави денеска директорот на Комуновската подружница Луан Байрами. Се уште гори ниско стеблеста дабова шума во Липковско, на цело Никуштак во местноста Баре. Екипите на шумско стопанство до 13 вработени и со помош на 12 мештани го гаселе пожарот. Вчера со 8 налети со авион се обидувале и надлежните да го изгасат овој пожар. Куманово синоќа убедливо ја доби Блокотехна на домашен терен со 86-65. Повеќе детали за надпреварот од изјавата на Елмир Мекиќ од Куманово. Пред се морам да најавам дека сум премногу горд на оваа екипа, затоа што покажавме карактер кога е најпотребно. Направивме све што може да направиме за да влеземе во најдобрите 6 екипи. За жал не зависи сега од нас, зависиме од победата на МЗТ против Фени во Кавадарци. Но што се однесува до нас и до нашата игра и до борбата денеска и на секој надпревар, значи едноставно сум презадоволен од цел тим и пред се, почувајќи од тренерот па до нас играчите, до управата, до сите, значи секоја чест за прикажаното, оставивме срце на терен, победивме, е сега само да навиваме за МЗТ. Четворица македонски боксери, меѓу кои и Кумановец, ќе учествуваат на меѓународниот турнир Емил Жечев во Ботевград, Бугарија, од 31 март до 6 април. Боите на Македонија ќе ги бранат кумановецот Шеро Мамутовски, Ахмет Јешаров,
Рузгар Асановски од Борец и Адријан Аземи од Шкопи. Нашите јуниори ќе ги водат тренерот на репрезентацијата Петре Чурлиновски и тренерот Насер Харуни. Во продолжение, кратките вести од Македонија. В понеделник на 1 април Стево Пендаровски, Гордана Силјановска-Давкова и Блери Мрека ја почнуваат кампањата за шестите председателски избори. Пендаровски е председателски кандидат на СДСМ и коалицијата, Силјановска-Давкова на ВМРО-ДПМН, а Река на Алијанса на албанците и Движењето БЕСА. Кампањата за председателски избори ќе трае до 19 април, пошто следува 24-часовен изборен молк пред денот на гласањето. Според најавите од изборните штабови, кандидатите ќе ги посетат речиси сите населени места, ки имаат средби со граѓаните и митинзи во поголемите градови, ветуваат мирна и фер кампања. Во пресрет на официјалниот старт на председателската трка, апели за фер и регуларни избори до кандидатите, политичките партии и граѓаните, упати меѓународната заедница, државните представници и ДИК. Првиот изборен круг за шестите председателски избори е закажан за 21 април, а вториот ќе се одржи на 5 мај. Новиот председател ќе може да го изберат 1.808.131 граѓани со право на глас запишани во избирачкиот список, кој ДИК го заклучи вчера на седница. На председателските избори своето право на глас во странство ќе може да го остварат вкупно 1.782.000 граѓани во 32 дипломатско-конзуларни представништва и конзуларни канцеларии на Република Северна Македонија во странство. Според македонските закони, кандидатот за председател може да победи во прв круг доколку освои над 50% од гласовите на сите регистрирани гласачи во избирачкиот список. Во спротивен случај ќе се одржи втор круг на 5 мај, во кој ќе се надпреваруваат двајцата кандидати со најмногу гласови од првиот круг. Одзивот во вториот круг треба да биде над 40% за гласањето да се смета за важечко. Според уставот, председателскиот кандидат треба да има над 40 години и да биде жител на државата најмалку 10 од последните 15 години. Еден мандат на председателот трае 5 години. Мандатот на актуелниот председател Ѓорѓе Иванов завршува на 12 мај годинава. Поради расширените шумски пожари, согласно со Законот за шумите, од денеска се воведува забрана за движење во шума и шумско земјиште од 0 до 24 часот. Забраната ќе трае се до незино отповикување, соопшти вчера вечер Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Физички лица кои нема да ја почитуваат забраната и ќе бидат затекнати како се движат во шума и шумско земјиште, ќе бидат парично казнети од 1500 до 2000 евра. Забраната не важи за движење во парк шумата Водно, Зибаба, како и за организирани тури на туристи за туристичко разгледување на шумите со стопанска намена, националните паркови и заштитените подрачја со посебна намена во Република Северна Македонија, кои ќе бидат одобрени со дозволи од соодветните субјекти кои стопанисуваат, односно управуваат со шумите во придружба на нивни представник. Забраната не важи за вработените во јавното предпријатие национални шуми и субјектите кои управуваат со заштитените подрачја од сите категории. Забраната ја спроведуваат вработените од јавното предпријатие национални шуми, субјектите кои управуваат со заштитените подрачја од сите категории, кои вршат дејност заштита, МВР, шумска полиција, Државниот инспекторат за шумарство и ловство, Државниот инспекторат за животна средина и други инспекторати до слична надлежност. Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство ги информира сите граѓани дека се забранува палење стрништа, плевел и други растителни отпадоци во ловиштата и друг земјоделски отпад на земјоделско земјиште како превентивна мерка за заштита на шумски пожари. За непочитување на одредбите од Законот за ловството се предвидува глоба во износ од 1500 до 3000 евра за прекршок на физичко лице. Вкупно 36 милиони евра изнесува поддршката за малите и средни предпријатија, која се овозможува преку програмата за конкурентност на Западен Балкан на Европската банка за обнова и развој, средства кои се обезбедени од ЕБОР и ИПА средствата од ЕУ наменети за Република Северна Македонија. Вице-премиерот за економски прашања Кучо Анѓушев истакна дека преку оваа програма се обезбедуваат неповратни средства, грантови од Европската унија во вредност од 6 милиони евра, како и кредити во вредност од 30 милиони евра обезбедени од ЕБОР за поддршка на конкурентноста на малите и средните предпријатија кои што работат во Република Северна Македонија. СВР Куманово поднесе кривична пријава против 42-годишен Скопјанец поради постојање основи на сомнение за сторено кривично дело разбойништво.
На 5 март годинава во аптека на улица Тоден Мендол во Куманово, пријавениот со закана одзел пари и побегнал. И сосема на крајот, почитувани гледачи, информацијата за летното сметање на времето. Ноќеска завршува зимското сметање на времето и почнува летното сметање на времето. Ноќта на 31 март, стрелките на часовникот ќе се поместат за 1 час нанапред, односно 2 часот ќе се смета за 3. Ова би можело да биде последно поместување на стрелките на часовникот, бидејќи пред неколку дена Европскиот парламент го одобри предлогот за укинување на летното и зимското сметање на времето, но конечната одлука треба да ја донесе Европската комисија, која ќе ги преиспита предностите и недостатоците од евентуалната промена. Времето денеска во Куманово беше сончево, а дуваше ветер од јужен правец. Максималната температура се искачи до 18 степени, а минималната беше 2. За утре метролозите најавуваат променливо сончево време, дневната температура ќе достигне до 21 степен, а утринската ќе биде до 3. И со информацијата за времето го завршуваме и вечерашниот дневник. Имајте убав остаток од денот и убав и пријатен викенд. Довидување.